Со денешната претстава која се одржа во Мултикултурниот центар започна одбележувањето на јубилеот 50 години од постоењето на детската градинка Павлина Велјанова. На сцената на Мултикултурниот центар настапија дечињата и вработените од сите пет клона и со заедничка претстава во пресрет на новогодишните празници се представија пред публиката. Директорката на детската градинка Павлина Велјанова, Јованка Евтимова, го истакна значењето да се биде дел од оваа предучилишна установа и да се грижи за дечињата и да се одбележува 50 годишен јубилеј. Одбележувањето на 50 годишниот јубилеј на нашата установа, основана од 1972 година, е одбележување на растеж и развој, создавање ден за ден по еден дел од мозаикот на градинката во која се вмрежани радоста, љубовта, искреноста, воспитувањето и грижата на вработените кон децата, од кои што се црпи енергијата и силата за нас, возрасните. Градинката Павлина Велјанова 50 години создава еден современ, модерен втор дом за сите деца од различни возрастни групи што престојуваат тука. Преку примарната грижа за многу генерации на деца, градинката Павлина Велјанова во своето 50 годишно постоење создаде значајно место во воспитувањето на децата од предучилишната возраст. Градоначалникот Љупче Папазов го честита јубилејот, посакувајќи им многу успех во понатамошното работење. Со бројот на децата згрижени, како што можев да пресметам, преку 600 деца во моментот престојуваат во објектите на детската градинка Павлина Велјанова, а дел имаме, за жал, сѐ уште на листата на чекање кои можат да ги користат ваквите услуги. Далечната 72 година, веројатно една од првите обврски на вработените беше да создадат услови за да се надмине предрасудата дека најдобро е децата да ги згрижуваат бабите и дедовците и родителите да ги чуваат дома. Со таа бројка со која е започнато и со квалитетот на услугите кои ги дава детската градинка Павлина Велјанова, денес сме дојдени во ситуација да биде респектирана, барана, посакувана и место за престој на најмладите членови од семејствата во овие објекти. Затоа, зборувајќи за историјата, пред сѐ огромна благодарност и почит кон поранешните вработени, кои дале свој придонес и го вградиле своето знаење, енергија и умешност во развојот на оваа институција. Поздрав до и честитки до менаџерскиот тим кој во моментот раководи со оваа установа и надеж дека многу бргу ќе можеме да се сместиме во новиот објект кој е изграден, но сѐ уште не е спремен за пуштење во употреба. Нека следната 23-та година биде можност да се намали листата на бројот на деца кои сакаат да ги користат услугите од детската градинка и да имаме посовремен објект и посовремени услови за згрижување на децата. На денешниот настан беа доделени и благодарници на сите соработници, пензионирани вработени во детската градинка Павлина Велјанова. Поради големиот интерес од страна на родителите, роденденската претстава на дечињата од градинката ќе се одржи и наредните два дена во просториите на Мултикултурниот центар во Кочани.